Добро вечер. Започнуваме со уште едно ново издание на емисијата Колосек интервју. Вечерашната тема на разговор ќе биде стоматологијата. Со мене гостинка во студиото е доктор Ана Генчовска, доктор по обшта стоматологија од Универзитетскиот центар, професор доктор Бојо Андрески Скопје, односно при Европскиот универзитет. Доктор Ана, добро дојдовте вечерва во студиото на МТМ и еве, драго ми е што ќе имаме можност да поразговараме за кариесот, она што е нели најчесто заболување кај нас луѓето. Добро вечер, да ги поздравам сите гледачи на вашата емисија, ви благодарам на поканата. Додека пребарував за емисијата, нели додека се подготвував, прочитав дека забниот кариес е најчесто заболување во светот и се смета дека преку 90% од луѓето го имаат ова заболување. А дури 50% од децата на 3 годишна возраст имаат кариес, а на 6 години скоро и нема дете без кариес. Дали е вистина ова? Да, податоците ви се целосно точни, затоа што има разлики од одредени земји. Некои европски земји што имаат повисока стапка на превентива, кај нив се помали овие вредности. Меѓутоа, во земјите претежно на Балканот, па и во нашата земја, имаме незадоволителни резултати и по сосема високи коефициенти на кариес кај децата посебно, во таа возраст што ја наведовте. Така, што го предизвикува кариесот? Прво треба да кажеме дека кариесот е едно мултифакториално заболување кое се сочинуваат повеќе фактори. Доста многу испитувана таа тема. Значи, притежно кариесот е инфективно заболување, го предизвикуваат инфективни реагенси, некои типови на бактерии од типот на Streptococcus mutans. Тие бактерии се населуваат околу забната субстанца која е обложена со налигава материја, таа се нарекува пеликула. Таа нормално функционира на забот, меѓутоа, доколку не се одржува хигиената, остануваат наслаги на забите кои нередовно се чистат, самата ферментација на шекерите и остатоците од храната предизвикуваат една покисела средина, каде што со самиот распад на тие материи, тие бактерии се исхрануваат и со нивната реакција што настанува, почнува да се нагризува субстанцата на забот, односно забот се состои од еден органски и неоргански дел и со помош на таа кисела реакција се распаѓа тој неоргански состав, така што забот станува попорозен. При таква ситуација каде што забот е порозен, бактериите навлегуваат се повеќе внатре, започнува забот да се распаѓа и на тој начин добиваме еден кариес кој понатака си има свое дејство. Така. А како може да се спречи кариесот, особено кај млечните заби? Значи, уште при кога ќе почнат да никнат првите млечни запчиња, родителите треба да почнат да обрнуваат поголемо внимание. Пред се со начинот на исхрана. Најголем процент што сме забележали кај нас на клиниката и во испитувањата, кариесот кај децата настанува многу чисто од конзумирање на течности, сокови, сладки сокови кои се пијат со шише и со цуцла и преку целата ноќ децата го конзумираат. Таа пеха кисела средина многу брзо и во брз рок ги оштетува забите, така што многу често доаѓаат деца кај нас со така наречен циркуларен кариес кој се развива скоро на сите заби во горната и долната вилица и кој многу тешко и напорно е тоа да се решава. Исто така, треба се обрне внимание на исхрана на храната. Сега во таа возраст децата пијат млеко, меѓутоа родителите многу грешат додаваат и засладувачи, шекери. Значи тоа да се биде колку што може без додатоци на тие засладувачи. Исто така, иако се грешат родителите, имаат некое мислење дека млечните заби се нели краткотрајни, дека тие ќе испаднат од устата, дека не треба да се обрне внимание, тоа е голема грешка. Затоа што млечните заби кај децата остануваат скоро до 12-тата година на животот. И уште како мало детенце, ако се расипат тие заби, можете да замислите каков хендикеп е тоа за секое дете. Да. Значи, веднаш чим почнат да се развиваат, да растат запчињата, пожелно е со памукче, со вата, да се исплакнуваат пред легнување или после јадење на сладка храна. Значи, треба да се обрне некој внимание. Така. Добро, еве кажавте нели како да се спречи млечниот кариес, меѓутоа како кај нас возрастните да се спречи кариесот? На истиот принцип. Значи, се кажува дека треба забите да се четкаат три пати дневно после секој оброк.
Тоа може би не е секогаш изводливо, не можеме секогаш да ги имаме тие услови, меѓутоа едно правило да се назначи да не се заборави, тоа е навечер пред спиење, тогаш е најбитниот фактор да се исчиткат забите, затоа што при долго време значи спиеме по 8 часа во текот на ноќта. Ако таа храна не ја исчиткам и остане има задршка на храната, 8 часа имаат време тие бактерии да си го направат своето и секојдневното ако се случи да се развие и кариесот. Така, кога ќе настане кариес, каков третман следува? Па прво треба да се види каков тип на кариес. Кариесот може да биде во неколку типа. Така. Имаме кариес суперфицијален или површински кариес, тој се јавува почетен кариес на површните делови на забот. Потоа имаме еден кариес од длабок малце, тој е кариес медија, веќе стигнува до средишниот дел на забот, и кариес профунда, тој е длабок кариес, веќе кој стигнува до срцевината, односно до пулпата на забот. Со тоа што кога ќе дојде пациентот на преглед, прво ние да треба да воспоставиме каков тип на кариес се работи, една убава дијагноза, и според тоа да се направи понатамошна терапија. Меѓутоа терапијата е тоа отстранување на тие кариозни маси, кариозни лезии и доколку е во можност, доколку не е оштетен нервот, веднаш да се стави полнење, односно пломба како што се нарекува, или доколку е стасано веќе до нервот да се направи еден ендодонски третман. Така. А колку е важен начинот на исхраната за здравјето во устата? Многу е важен. Начинот на исхраната, како што кажав, треба да започне уште од најраната возраст, затоа што во самото формирање на забите треба да се користат големи количества на калциум, млеко, значи цврста храна, храна со богата со минерали и витамини, така што веќе од кога ќе се оформат забите, тие да бидат една цврста структура. А понатаму во текот на животот храната има влијание во однос на тоа да не се расипуваат забите. Што значи да се јаде претежно храна сурово приготвена, значи по цврста храна да не биде мека, течна, сладка, чоколади, бомбони, сето тоа што ги расипува забите. Така. Да се навратиме на четкањето на забите. Так. Ајде да направим, односно да ни кажете како правилно, дали има техника некоја за четкање на забите. Да. Четкањето на забите не е само да се исчистат забите, да се исплакнат, туку тоа е една техника која многу често се занемарува. Значи, самото четкање временски треба да трае најмалку 3 до 5 минути. Така што треба прво да се счеткаат горните заби и има едно правило. Секоја счетката се наслонува под 45 степени од гингивата, односно непце, како го нарекувам, и да оди надолу, да се лизга по забите, не да се оди лево, десно, за да се префрла храната од едно друго место, туку од горната вилица треба од розевиот дел непцето да оди надолу, а во долната вилица од непцето нагоре. Исто така и од внатрешната страна, странично, на секаде да се помине и на крај многу е важно се исчисти и самиот јазик, затоа што многу голем инфективен материјал и остатоци од храна остануваат на јазикот. Така. Од која возраст еве за најмалите, од која возраст треба мајките да почнат да со четкањето на запчињата? Ете тоа како што кажат, значи уште кога ќе никнат самите запчиња, со газичка, со млака вода или со камилица да се чистат, да се мијат. Од кога ќе почнат веќе да изникнат скоро сите, може да се почне со детски четкички, значи има специјални детски пасти, знаеме сите по маркетите дека ги има со минимално количество на флуор кои се наменети за таа детска возраст. Значи слободно да пробаат, да се обидуваат, да стекнат дечињата една навика, дека тоа е потреба, една нормално што мора да се одвива секој днев. Кога смека детските пасти, ме интересира од која возраст на децата може да се почне со паста, бидејќи нели кога се многу мали, тоа не е возможно. Да, самите запчиња веќе почнуваат од 4 месеци, 6 месеци веќе да никнат. Така што веќе детенцето не е веќе толку мало бебе, веќе почнува и храна. Самите пасти и производителите на пасти го имаат својот состав одредено за таа детска возраст. Значи од 6 месеци натака може да се почне, меѓутоа тоа се минимални количини кои се ставаат на четкичката, помало дури од зрнограшок. Колку да се научат на вкусот, да пробаат, е така. Така, значи не е штетно доколку се глупне од таа течност? Не. Така, добро. А дали употребата на флуороиди е безбедна за децата? Тоа е една голема тема. Разни школи имаат различно мислење за тоа. Во минатото исто и кај нас се одеше со користење на флуориди уште во самата бременост.
мајката имаше едни таблети, натриум флорид и така. Така. Сега во поново време некои ги избегнуваат да ги користат. Значи, тоа се различни школи, различно мислење. Не би било од моја страна да убаво да кажам дали е позитивно, дали е негативно. Меѓутоа до сега каде што се користеле флорирање на вода, флорирање на млеко и користење на тој натриум што е флорид во самите препарати, се покажало дека има добро дејство, затоа што еве често доаѓаат кај нас на клиниката и деца што се од странство, да речеме, од Соединетите Американски држави или од европските земји. Верувате дека многу здрави, многу чисти и прекрасни запчи имаат и имам можност да ги прашам што користеле нивните родители се. Сите ми имаат кажано дека користеле препарати со натриум флорид, така што и на кај нив и самата вода и се им е... Се е по-различно. Да, да, да. Така, добро. Не кажавме од кога треба да... Од кога треба да почне да се посетува стоматолог? Првиот стоматолошки преглед кога да се изведе? Значи, првиот стоматолошки преглед кога ќе ги имаме запчињата, кога се никнати. Пожелно е децата и да доаѓаат со самите родители, кога ќе доаѓаат родителите на стоматолог, да ги носат, прво да се запознаат со таа средина, да видат дека дока нема ништо страшно, да се запознаат со инструментите, со работата, значи да не биде кога веќе ќе заболи забот, па тогаш да се донесе детенцето и тогаш ги добиваат тие трауми. Значи првиот пат да се донесе, да се запознае какви се инструментите, која е процедурата, ги четкаме со детски пастички, ги возиме на столчето, значи ги анимираме децата да се почувствуваат сигурно дека нема да има никакво нешто страшно понатака. Така, дека не е ништо страшно, не е страшно кај стоматолог. Да. Така. Ајде да поразговараме сега за едно друго заболување, венели да го наречеме, што представува парадонтопатијата. Така. Значи, забите како орган во устата не се самостојни како апарат за џвакање, тие имаат и своја потпора, а тоа е периодонциумот, тоа е фактички оно што го нарекуваме гингива и алвеоларната коска, значи коската на вилицата и во низе се вградени забите, а околу низе се обиколени значи со месо со гингива. Во случај кога настанува воспаление, односно заболување на потпорниот апарат на забот, односно на гингивата и на коската што го држи забот, тоа го нарекуваме парадонтопатија. Значи, така, заболување на ткивото и апаратот што го носи забот. Тоа е многу често заболување на во денешницата. Исто и за него има повеќе фактори на настанување, од кои некои се генетски, значи имаме голема, доколку некој од родителите го имало ова заболување, предиспозициите се доста големи да го добијат и наследниците. Исто така, ова воспаление, односно парадонтопатија се случува и од инфективна природа, доколку настане некој заболување на гингивата, започнува со крварење, воспалени непца, затоа треба сите да имаме внимание доколку се почувствуваме во устата, дека имаме нешто чудно, воспалено, црвенило околу забите, дека има зголемено крварење од гингивата, веднаш да се посети стоматолог, затоа што тоа е веќе една почетна фаза на парадонтопатијата. Така, по-сериозно. Да, исто понатака од тоа црвенило почнува да се создават парадонтални џебови. Тоа се значи простори измеѓу забот и алвеоларната коска. И во тие џебови непцето, како да кажем, се разлабавува и околу забот навлегува храна, воспалителни материјали, кои тој прогредира понатака, оди се подолу и подолу до долниот дел на коренот, така што после некој време терминална фаза на таа парадонтопатија, за жал, е расклатување и испаѓање некојаш и на сусема здрави заби. Така, а како може да се спречи и како може да се излекува тоа? Се лекува ли воопшто? Парадонтопатијата може да се спречи. Значи, до фазата до која е настаната, да стагнира и да се спречи. Значи, прво кажав, првите симптоми се воспаление на гингивата, еден гингивит, црвенило и крварење. Доколку пациентот на секој 6 месеци редовно посетува стоматолог, тоа може да веднаш да се спречи. Значи, на секој 6 месеци или еднаш годишно, препорачливо да се изврши една процедура од чистење на забниот камен и оттрнување на меките наслаги, и при тоа ние со едни специјални парадонтолошки сонди ги мериме тие парадонтални џебови, дали постојат, дали ги има, и доколку ги има, препорачуваме на пациентот понатамошни третмани. Кај нас на нашата клиника имаме современи методи, имаме ласер техники,
електрофорези, имаме парадонтолошки центар, слободно може да дојдат да се обратат и да не прашаат за совет. Доколку е подлабока веќе парадонтопатијата и во подмината фаза, исто така се работи со слабоки киретажи, чистење на тие парадонтолошки џебови, во нив се ставаат разни медикаменти, пакување ставаме и веќе во крајната фаза кога е можно е да се стават сплинтови, да се поврзат забите, да не се мрда, да не се клатат. И на крај имаме едно и оперативно средство, каде што се подига гингивата, да се врати повторно каде што било и понатака пациентот да продолжи со нормална хигиена, со пиење на антибиотици се и да доаѓа редовно на контроли. Така. И сега имам слушнато нешто, само не знам колко е точно, так. Затоа вие ќе ни кажете. Дали на вистина, доколку со текот на времето нели, се извади некој запај, например, да речеме, дали петка или шестка, дали доколку нема подолго време на тоа место зап, може да се да настане парадонтопатија, може да се спушти, да се изгуби редоследот нели, на забите? При секое вадење на забите, се случува еден феномен, ние го нарекуваме Годонов феномен. Секој зап во организмот, каде што ќе настане некоја празнина, има тенденција таа празнина се пополни. Например, во случај, доколку се извади горна петка, долните заби што се, долната шеска, бидејќи горе нема зап, почнува да расте, да се елонгира и навлегува во просторот каде што се извадила таа петка. И соседните заби, тројката горна и шестката, четворката горна и шестката горна, има тенденција да го пополна тој простор каде што е петката. Така што ние добиваме едно неправилно движење на забите во устата. Тие заби што биле на своето место веќе не се на своето место, настојуваат да го пополнат просторот и добиваме ротирање на забите, неправилно џвакање, така што тие соседни заби и долниот заб може да заболат поради неправилно оклузија и џвакање, да заболат. И затоа ние кажуваме на пациентите дека секој заб во својата уста има своја одредена функција. Тоа се како 10 прсти, доколку изгубиме некој од прстите, другите прсти се оптеретуваат повеќе од колку што треба. Така и со забите. Таа петка што се екстрахирала, што се извадила, имала своја функција. И сега незиниот терет го држат другите заби што се до низе и се оштетуваат. Затоа ние препорачуваме, каде што има изваден заб, да се направи некоја или протетска на дополнување од типот на мостови и коронки и во најново време, најсовремено е да се стават импланти. Импланти, така. За имплантите ќе поразговараме малку подоцна. Како да се препознае парадонтопатијата? Истите симптоми што ви ги кажав. Значи, на почетокот гингивата, значи нивцето треба да биде бледо розева боја да има во вид како кора на портокал. Доколку се почувствува во устата крварење, непријатен мирис, црвенило, воспаление и болки, значи нешто дека се случува непожелно во устата и веднаш треба се посети стоматолог. Така. Кажавте за имплантите, ги спомнавме односно имплантите. Еве да објасниме подетално што се импланти и кога се препорачува нивната употреба, да објасниме подетално. Така. Значи имплантите се вештачка замена за коренот на забот. Значи во случајот каде што сме изгубиле заб, како што кажавме претходно, веќе забот тука не постои и ние сакаме да ставиме некоја надокнада. Доколку би ставиле ние мостови, навлаки, коронки, соседните здрави заби што се, треба да се истругаат, да се испрепарираат, да се земе мерка, значи да се оштетат два соседни заба, за да се добие еден мост, што ќе го надомести тој дел кај што е изгубен. Затоа, или, например, ако е преден заб или негде каде што е видливо, не е пожелно да се стругаат сосема соседните здрави заби. Затоа во поново време и во минатото се користат имплантите, дентални импланти. Тие се толку совршени во денешно време што стапката на нивното губење и отфрлање од организмот е многу мала. Докај до 5%, во минатото било повеќе, со тоа што се оди на со изработка на високо биокомпатибилни легури, што од типот на титаниум, што организмот толку добро ги прифаѓа, што ги препознава како дел од своето ткиво. Значи, имплантите може да се стават, има неколку начини, може да се стават веднаш при самата екстракција на забот, доколку немаме инфективен материјал, инфективни реагенси, имплантологот одредува во моментот дали може или не може да се стави. Прво треба се направи една
рентген панорамска снимка, да се види состојбата на коскениот апарат, значи куската, дали има доволна цврстина, дали има воспаление, дали синусната празнина е во ниво на таа куска каде што би се ставил имплантот. Доколку се е во ред, исто така треба да се праша и анамнестички за состојбата, здравствената состојба на пациентот. Значи, дали има некои минати заболувања, дали има диабет, дали има висок крвен притисок, проблеми со срцето. Доколку се ни е нас во таа граница што е прифатлива за поставување на импланти, го советуваме пациентот дека може да се постави имплантот. Може, значи, да рековме при самата екстракција на забот или доколку е веќе екстрахиран, да помине известно време, најмалку 3 до 6 месеци, тоа ткиво да се реституира, да се повторно да се создаде коска, да се создаде гингива и во тој случај веќе може да се стави имплантатот. Е, сега имплантатот како сам по себе го заменува коренскиот дел на забот. После од 4 до 6 месеци оптимално треба да видиме на панорамска снимка дали тој имплант се остави интегрирал, односно дали коската убаво го прифатил, дали сраснал со коската. Доколку се во ред, се пристапува на ставање на друг еден дел што се некој абатмент. Тој дел го заменува, значи коронарниот дел што го гледаме ние во устата. Тој се заштрафува и после врз него се зима мерка и се прави дентална коронка, како што би се направило и на нашите заби што ги имаме во устата. Со тоа пациентот се добива еден заб, не треба да ги струга соседните заби и естетски заболува. Полесен начин, да. Така. За имплантите ќе продолжиме во вториот дел од разговорот, а сега, почитувани гледачи, ќе ги погледнеме кратките реклами, а потоа се враќаме повторно назад во студиото.